Ова ни е прва одлука во која што го искористивме контролниот механизам во однос на определувањето на цената на електрична енергија за домаќинствата и малите потрошувачи. Просечната цена на електричната енергија за домаќинствата се зголемува за 0,92%. И за првиот блок цената на енергијата е 4,44 денари, за мрежарината за сите е 2,14, односно вкупната цена на првиот блок е 6,5865 денари за киловат час, а претходно изнесувала 6,53. Цената на вториот блок, збирно енергија и мрежарина, е 7,71 денар, а претходно изнесувала 7,64 денари. Цената на електричната енергија во третиот блок е 9,57 денари, а претходно изнесувала 9,39 денари. Цената на електричната енергија во четвртиот блок е 20,4 денари, претходно изнесувала 20 денари, и цената на евтината тарифа изнесува 4,12 денари, претходно изнесувала 4,08 денари. Значи, на една просечна сметка од 2000 денари, 2300 денари, зголемувањето би изнесувало 21, 22 денара.